низ годините и низ историјата Македонија представувала мултикултурна држава и во да речеме и во годините пред во годините кога ајде бидејќи е тема за млади во годините кога нашите родители обштествувале било она врвот да речеме на мултикултурноста во мултикултуризмот во Македонија. Во моментов мислам дека да бидеме реални, немаме некаков идеален поглед на мултикултурата во Македонија, иако баеѓи е застапена. Младите знаат, младите имаат некаква информација или имаат некаква размисла за тоа што опфаќа и што представува мултикултурализам во Македонија. Но се уште сметам дека мултикултурализмот во Македонија е на некој начин на кревки нозе, што не значи дека во иднина може да се промени. Може да се промени ако ние како млади имаме таква цел во животот, ако ние како млади сакаме нешто да подобриме и ние како млади сме спремни да поддржиме и да издржиме еден таков процес, бидејќи градењето на довербата помеѓу етничките заедници внатре во Македонија е еден подолг процес, особено ако знаеме дека пред, не знам, 20-тина години имаше и конфликт кој и до тогашната кревка меѓуетничка солидарност ја скрши, требаше и се уште треба да помине малце подолго време за да сето тоа се излечи и сето тоа се доведе до некој степен на некоја нормални односи помеѓу етничките заедници во Македонија. Да, а ти како бидејќи те најавив како член на младите нели на ВМРО народна, како политички гледаш на тоа, бидејќи си веќе нели дел од некоја политичка структура како што нели те најавив, како политички може тоа да се еве како што спомна се уште е кривка. Генерално, јас мислам и генерално политичките партии имаат веќе имаат некаква представа каде по кој пат се движи Македонија. Тоа е дефинитивно е мултикултурниот, бидејќи тековите во овие 30 години независна Македонија тековите водат кон таа да речеме некоја единствена цел. Е сега после 30 години некаква патека да застрануваме и да одиме кон нешто сосем различно, мислам дека е малце нелогично. И мислам дека политичките партии се на некој начин приспособени на ова ново време. Тука спаѓаат нели и општествените погледи, политичките погледи како програмските цели на политичките партии, но и идеолошките кои за некоја нијанса, да речеме, од идеологија до идеологија и се разликуваат погледите кон мултикултурализмот. Еве, во мојот случај, бидејќи доаѓам од десна проминенција, знаете, сите луѓе мислат дека јас како десничар ќе фрлам дрва и камења по мултикултурализмот, но мултикултурализмот во Македонија е реалност и мислам дека нема простор за некакви скршнување од тој пат кој сега сме го изградиле и по кој одиме во моментов. Затоа е добро политичките партии да стават, да речеме, идеологијата на страна, иако реално гледано во Македонија граѓанството нема време да размислува за идеологии, затоа што се соочува со преголеми и пресериозни екзистенционални проблеми кои го надминуваат нивото на размислување и за идеологии, а бога ми и за текот, мултикултурниот тек по кој се движи Македонија. Низ што све народот мораше да помине за да и градејќи во мирот да дојде до некаква да речеме ајде помирна или подобра слика во однос на тоа што беше пред неколку години. Постојат особено дискриминациите на терен, постојат проблемите кои произлегуваат од зацкривањето зад проблемите и нерешавањето на новите проблеми кои се јавуваат со текот на времето, а тоа генерално не можеме да ги префрламе само
лошите работи да ги префаламе едни кон други и да очекуваме некој друг да ни ги реши проблемите. Постојат и јас мислам дека и во иднина ќе постојат затоа што реалната слика во моментот во Македонија не дава некое цврсто ветување дека утре може нешто да се промени. Може би ќе се смени, долг е процесот со животот и со животот кој до сега требаше да биде живот, се уште се гради, дали поспоро, дали не со толкава силина колку што се, да речеме, некогаш градело, но Македонија секој ден, од ден на ден има и трпи нови проблеми и овие, да речеме, што се суштински обштествени, тешко одвојува време да ги среди. Тука се морам да ги обележам и да ги извадам понастрана. Тука се дискриминациите кон ромите, дискриминациите кон македонците, албанците или останатите помали етнички заедници, проблемите кои произлегуваат од рамковниот договор се уште постојат. Ние се тешиме дека рамковниот договор нешто реши, да, во одредена мера, да, но и рамковниот договор вади своји слабите страни на рамковниот договор, ги вади своите проблеми на виделина. Тука се нееднаквоста при вработувањето на младите како сега најголем проблем, тешкотиите при исто така при вработувањето, па да мора некој македонец или албанец и обратно да се пишуваат како македонци или албанци или роми. Тоа е, мора да постои некаква методологија за тоа да се реши во најбрз можен рок, за да можеме да преминеме на некои посуштествени следни проблеми, бидејќи во Македонија се оддава перцепција и слика дека проблемите кои што доаѓаат и проблемите кои ги увезуваме од година во година се фрлаат под теписон, сите нови доаѓаат, се концентрираме на некои други кои во очигледно во текот на времето покажуваат дека се и тие некои тешки кои треба да се суредуваат, и кога ќе дојде, кога целата таа материја собрана под теписонот ќе се собере како една голема вреќа на проблеми, и кога тоа сето тоа ќе експлодира, не можеме да излеземе или да сврземе крај со крај со проблемите со кои најмногу младите се соочуваат. Значи, ова може би и кај постарите го има, и кај повозрастните во многу помал број, но она грото од проблемите со кои се соочуваат како слаби од предизвикање од слабите страни на мултикултуризмот се младите. И затоа испаѓа дека многу млади се иселуваат од државата, покрај економскиот, тука и политичката нестабилност, безбедносната на некој начин, ајде да речам, не е нешто идеално, но на некој начин веќе безбедносниот проблем е решен или се решава стихино. Немаме ние некаква програма или немаме некаква основа врз која безбедноста на граѓаните и на младите, зборам во најмешаните мултиетнички заедници, зборам Тетово, Западна Македонија, Гостивар, Охрид, па и Скопје веќе, не постои некаква основа врз која безбедносниот систем ќе застане на цврсти нозе и нема да дозволи некој да предизвика некаков безбедносен инцидент, за да може потоа да се гриземе заби и раце дали ќе народот ќе поприми и ќе се служи како пример, за да и понатаму се шири таквото незадоволство меѓу младите, особено затоа што реално низ годините наназад сите проблеми вештачки сценирани се правеа помеѓу младите, затоа што младите се тие кои најбргу ја шират тоа незадоволство. Дадеш некој предлог како тоа би можело да се, или препорака до институциите? Тоа е и пред малку кажав, тоа е континуиран процес кој не трпи паузи, не трпи застанување. Значи, кога еднаш ќе тргне тој процес на градење мир и доверба, тој процес мора да врви цело време. Значи, процесот за градење на мир или уредување на мултиетништвото и со животот во Македонија треба да почне од најрана возраст.
Значи тука се влегува и домашното воспитување, тука е образовниот процес кој во Македонија реално и не нуди нешто што би им објаснило на децата од најмладите од најмладите годишни доба што треба и како треба да функционираат со своите врсници од другите етнички заедници. Генерално и првенствено мислам дека стратегијата едно општество за сите прво не е доволно видлива за секој еден граѓанин, без разлика дали е постар или помлад. Јас сум уверен дека голем е процентот на оние кои воопшто не ја ни забележале, а камо ли да отворат и да ја проучат целата стратегија. И да речеме, таа стратегија, со самата видливост, таа стратегија ќе отвореше и простор, поголем простор, за дискусија помеѓу идејните оние што би ја креирале таа стратегија и луѓето од другата страна како оној дел кој треба на кој треба да се имплементира. Сметам дека можеби некој мали чекори, но со голема цел се можеби завршени. Но за да дадам конкретна оценка за тоа докаде оди стратегијата отворено општество, мора да имам некаква слика, перцепција, да изградам некаква перцепција за тоа што е сработено и што било во предвид да се сработи, а не се сработило. Сакаш да кажеш, ти недостасува информација, така? Па, видливоста е, мислам дека е најголемиот проблем и со тоа, верувам, би се сложили и сите луѓе и надвор за тоа што реално кого и да прашате, ќе ви кажат она само што дневно политички се лиферува по медиумите. Нешто конкретно да излезе од самата стратегија, јас искрено ви кажувам дека не сум видел, иако доаѓам од политичка партија, иако таа стратегија е на некој начин и политичко обштествена. Некаква препорака, па, бидејќи таа веќе, како што кажавте, легува во некоја втора етапа, касно е веќе да се подигне видливоста и во однос на таа прва етапа, бидејќи нели луѓето не знаат зашто станува збор и јас лично еве би требало да поработат на видливоста на стратегијата и да отворат процес на дискусија помеѓу луѓето, затоа што на крајот на краиштата луѓето се тие кои ја креираат тоа отворено општество. Без луѓето, без надвор, граѓанството и селанството и младите и старите, за кого е тоа отворено општество ако не е за нив? Сметам дека треба да се вклучат сите на некој начин. Постои методологија, постои начин, има и време за да се вклучи секој еден поединец, група, етничка заедница, сите да се вклучат и да се почувствуваат дека се дел од тоа отворено општество. Затоа што вака испаѓа дека некој друг ни ја крои судбината, некој друг ги креира тие работи кои треба ние да се навикнуваме и да се прилагодуваме на некои мисли, на некои, да речеме, правила кои од каде да знаат луѓето, дали тој ги проживил, дали некој од тие кои ја креирале таа стратегија го изживеале животот кој го живееле луѓето во, не знам, во Тетово, во Скопје, во Јагуновце, во Битола, дали живееле помеѓу албанци, помеѓу турци, помеѓу роми, дали знаат како е да се живее со тие луѓе, кои се нивните проблеми. Мислам дека тоа е клучната препорака. Транспарентноста е таа која што во моментов недостасува, според мен. Искрено, не би навлегувал кон тоа да сега, не знам, ги делиме луѓето во однос на моментот со стратегијата. Како што кажав, е потребно да се вклучи секој еден човек, без разлика дали тој е дел од граѓанска организација или политичка партија, затоа што, исто како и граѓанските организации, така и политичките партии поседуваат огромно членство, значи имаат огромен широк диапазон на гласност и јавност и мислам дека со тоа може да се расшири и пошироко моментот околу објаснувањето и пояснувањето во однос на стратегијата Отворено општество.
Што би препорачал на оваа држава, тоест на овие млади кои сега существуваат и допрва влегуваат во обштествените збиднувања, можам само да им да ги насочам и да им кажам да доколку сакаат нешто да променат, не е се во тоа да се спакуваат куферите и да се оди во Германија. Тоа е најлесно. Моментот е да се седне на маса, да се тргне егото, да се тргне оној товар кој го носиме, врз нас од минатите години наназад. Ако сакаме нешто да направиме, да тргнеме од себе, промената која бараме да тргнеме од себе и да тргнеме кон пат кон конструктивен диалог и конструктивна дискусија на маса, затоа што практиката во државата покажува дека она кога ќе седнете на маса, кога ќе седнат на маса различни млади од различни профили, млади од различни политички партии, имаме такви искуства. Тоа се такви искуства немало до сега никај постарите политичари, никај постарите, никој кај нашите родители. Ги охрабрувам да бидат поодлучни, да бидат издржливи, затоа што тоа е процес, не е од денес за утре, има постојани падови, постојани успеси. Најважно е да се сака, да се има желба и да се има изгладено еден пат, една основа по која би се движеле. А верувам дека на сите млади целта им е да живеат во една подобра Македонија, прифатена од сите кои живеат внатре во неја. Значи, не да живееме во соживот, него да живееме во живот. Тоа што нешто требаше да се вметне или да се имплементира, да се изгради во овие 20 години после, нели, она што најмалку сакаме да го споменуваме, нели, конфликтот, треба денеска да живееме за денеска и за утре, и за воиднината, а не цело време и политичките партии, и граѓанските организации се префрала на иднината, се префрала на минатото, па тоа одеднаш ќе стане карма каша. Потребна е конструктивна мисла, конструктивен диалог, да се седне на маса и да се донесуваат конструктивни и заеднички одлуки, за да можеме нешто и да смениме, и за да можеме да го фатиме вистинскиот пат кон една подобра Македонија.